Согласно член 77 став 2, предлагам законот под реден број 10, предлог на закон за дополнување на Законот за возила, да биде под реден број 7, наместо предлог на законот за изменување и дополнување на Законот за градење по скратена постапка, од причини кои што ги образложи координаторот Мицевски, за да се подобри текстот на законот. Со овој закон, предлог на закон за дополнување на Законот за возила, се додаваат два нови члена со кои се овозможува продолжување на рокот за поведување на постапка за легализацијата, утврдување на сопственичкиот статус кој трае веќе подолг период и треба да се заврши, и тоа на тракторите, тракторските приколки, мобилни машини, мотокултиватори, приколки за домување, како и возила од категоријата О1, едноосни приколки со максимална маса од 750 килограми, О2 приколки со максимална маса од 750 килограми до 3500 килограми и категорија Л, мопеди и мотоцикли, теренски мотоцикли со четири тркала, четворки и други мали моторни возила со три или четири тркала. Категоријата Л е поделена на седум класи: Л1, Л2, Л3, Л4, Л5, Л6 и Л7 и се пропишува постапката за регистрација на возилата. Имено членот 97 од постоечкиот закон за возила гласи: постапка за регистрирање на возила, став 1, регистрирање на возило за кое типот не е одобрен во согласност со хармонизираните прописи за Европската Унија, одобрување на тип, ниту постои одобрение на типот во Република Македонија, а за кое има обезбедено документација за исполнување на сите технички барања согласно со одредбите на овој закон и прописите донесени врз основа на овој закон, се врши врз основа на спроведена постапка за оцена на сообразноста кај правните лица од членот 96 став 3 на овој закон до рокот на важењето на нивното овластување издадено согласно со Законот за безбедноста на производите, односно кај правните лица од членот 96 став 1 на овој закон. Став 2, за регистрирање на трактор, тракторска приколка и приколка за домување кои се користат во Република Македонија до 1 јануари 2009 година не се применуваат одредбите од членот 31 став 2, алинеа 4 на овој закон.